Државната изборна комисија регистрира 31.107 неважачки ливчиња на вчерашните предвремени парламентарни избори, според обработени 3421 од 3480 избирачки места. Бројот на важачки ливчиња изнесува 869.533. Гласале 927.640 граѓани, или 51% од вкупните запишани 1.814.263 во избирачкиот список. Изборниот ден помина во мирна, фер и демократска атмосфера, без значителен број нерегуларности, оценија вчера вечер надлежните по затворање на гласачките места. Десетите парламентарни избори, поради актуелните услови на пандемијата на коронавирусот, траја три дена, а се гласаше со маски и со други превентивни мерки според протоколот што го утврдија здравствените институции.